Јас сум докторка Дијана Попевски, повеќе години на назад работам во Жан Митрев клиник, специјалист по анестезија и интензивно лекување. Денешната тема е улогата на окзирис филтрацијата во третман на инфективните состојби кај критично болни пациенти кои што се на интензивна нега. Во услови кога светот се соочува со сериозна пандемија како што е коронавирусот, се поставува прашањето кои се опциите за третман на вака критично болни пациенти кои што се витално загрозени и кои што се наоѓаат на оделенијата за интензивна нега и лекување. Нашата болница иследи светските стандарди и пристапи во третман на критично болните пациенти и во согласност со тоа се применуваат не само конвенционалните методи на лекување на овие пациенти, кои што вклучуваат комбинација од антибиотска терапија и антиретровирусна терапија, туку и побаруваат некои други форми и модуси на така наречена адјувантна или дополнителна терапија кај овие пациенти. Денешната тема е употребата на окзирис филтрацијата кај висококритичните пациенти. Што представува окзирис филтрација? Окзирис филтрација е еден посебен вид на хемодиафилтрација или диализа, меѓутоа не како класичната обична диализа, туку тоа е спора, безбедна форма на прочистување на крвта, која што се спроведува на единиците за интензивна нега и лекување и која што во просек трае од 24 до 72 часа. Зошто е безбедна? Затоа што прочистувањето на крвта е споро и не ја нарушува нормалната, ние викаме хемодинамика, односно виталните параметри на пациентот, тоа е крвниот притисок, срцевата фреквенција остануваат стабилни. Која е поентата и зошто би се користел окзирис филтерот токму кај бактериските и вирусните заболувања? Вирусните заболувања во своето развивање на тежината на болеста имаат една форма која што се вика цитокинска бура. Тоа се воспалителни медиатори кои што се ослободуваат во организмот и кои што буквално прават бура од несакани ефекти во организмот, односно го нарушуваат целокупниот метаболизам. Односно, кај такви пациенти најопасни компликации се акутен респираторен дистрес синдром, развој на шокова состојба и попуштање на бубрезите и сето тоа завршува со една форма на мултиорганска слабост. Токму поентата на окзирис филтрацијата е да го сузбие тој несакан воспалителен одговор, кој што на крајот може да заврши и фатално во организмот. Ние имаме бројни искуства со пациенти кои што прележале различни форми на септикемија и кај кои што успешно години и години наназад ја користиме окзирис филтрацијата како модус и како форма за прочистување на крвта. Окзирис филтерот е високо софистициран филтер кој што се употребува да ги задржи ендотоксинот од бактериите и воспалителните посредници или медиатори од било какво воспаление, вклучително и вирусна етиологија, и влакната на окзирис филтерот ги буквално абсорбираат овие воспалителни компоненти и на тој начин го ублажуваат оштетувањето кое што во понатамошниот развој на болеста би следело кај еден пациент. На тој начин се овозможува да таа воспалителна каскада или цитокинска бура биде прекината и организмот полесно се справи со инфективната состојба во која што се наоѓа. Сега, друг проблем кај ваквите инфективни или септични пациенти е тоа што пациентите кога ќе развијат септикемија или труење на крвта и кога организмот почнува да пропаѓа, од една страна се доаѓа до еден синдром кој што се вика медицински капилари лик синдром или попуштање на ниво на клеточните мембрани, кога целокупната течност наместо во васкуларното корито бега во полуќа во други екстрацелуларни ткива, пациентите отекуваат, имаат отежнато дишење, почнуваат да се полнат со вода и сето тоа прави симптоми на така наречена пулмонална конгестија и ги воведува во акутна бубрежна слабост. Самата форма на диализа, покрај тоа што окзирис филтерот ќе ја прочистува крвта, го идеализира пациентот, односно во исто време ја растеретува бубрежната функција и го вади вишокот на течности, односно вода од белите дробови. Така да учинокот е повеќе кратен и на повеќе нивоа.
Во денешни услови, кога светот се соочува со ковид инфекцијата, Окзирис филтерот е дел од терапијата за многу европски земји, вклучително и Кина, и Италија, и Германија, и веќе се вадат и првите публикации на тема Окзирис филтрација како една од мерките за третман на ваквиот вид на критично болни пациенти. Ние имаме многу добри искуства во изминативе неколку години. Бројот на пациенти кои што ги третираме почнувајќи од 2013 година, заклучно со оваа година, секоја година постепено расте. Ако во 2018 година сме имале 171 пациенти, минатата година исто околу 150 пациенти, веќе со почетокот на оваа година имаме веќе 50 пациенти кои што биле успешно третирани со Окзирис филтрација и кои што успеале критичната инфективна состојба во која што се наоѓаат да ја надминат не само со конвенционална терапија со антибиотици и други медикаменти, туку како дел од нивното лекување била и токму Окзирис филтрацијата. Значи, Окзирис филтрацијата е одличен третман и опција за пациенти кои што се критично болни, кои што се борат за живот, кои што се наоѓаат во фаза на развој на септичен шок, каде сите инфламаторни параметри кои што можеме да ги следиме и по однос на лабораторијата и по однос на клиничката слика, наместо да се намалуваат со конвенционалните методи на третман, тие растат и немате друга опција или модус што да направите или да постигнете кај таков вид на пациент. Кај тие пациенти овој вид на терапија знаете како да биде од животно значење. Нашите искуства изминативе неколку години успеавме и да ги публицираме благодарение на разновидноста на пациентите кои што се третираат со Окзирис филтрација, почнувајќи од ендомиокардити, завршувајќи до септични состојби. Бевме присутни на сите позначајни светски симпозиуми од областа на анестезијата и интензивно лекување. Исто така имавме 2 публикации на тема на приказ на случај во реномирано медицинско списание, каде што имавме интересен приказ на случај на млад дечко кој што имаше компликација од лакунарна ангина, која што го воведе во сепца и направи десцендентен некротизирачки медиастинит. Дечкото беше успешно третиран покрај со комбинирана антибиотска терапија и со Окзирис филтрација. И исто така нашиот центар стана еден од дел од референтните европски центри кои што во мрежа ги споредуваат искуствата од користење на Окзирис филтрацијата. Благодарение на таквата соработка и умрежување, Жан Митрев клиник беше и дел од европска публикација заедно со 6 реномирани европски центри кои што ги споделија своите искуства од третман на пациенти со така наречена вонтелесна или екстракорпорална филтрација. Што друго да кажеме за Окзирис филтрацијата? Пристапот на самата терапија е многу едноставен. Значи се пласира дволуменски катетер во широка вена. Најчесто тоа се вени на горниот дел од градниот кош или во препоните во долната половина на телото. Процедурата не бара анестезија, само со локален анестетик се аналгезира местото каде што ќе се боцка. Целата постапка се изведува на место на интензивна нега. Целиот сетинг на компјутерот зависи од параметрите на пациентот, од телесната тежина на пациентот, од хематокритот, од лабораториските вредности. Компјутерот е многу прецизен, значи не дозволува грешки и компликации кај пациентите, тие практично се сведени на нула. Процесот се одвива од 24 до максимум 72 часа. За цело време пациентот е на инвазивен мониторинг на интензивна нега, кој што мониторинг дозволува да постојано се менуваат параметрите на компјутерот зависно од виталните параметри на пациентот, што обезбедува дополнителна безбедност и стабилност во третман на вака тешките пациенти. Некои пациенти завршуваат само со еден циклус на диализа, меѓутоа кај некои се продолжува и до максимум 3 циклуси на диализа, зависно од развојот на клиничката слика и од резултатите кои што ги добиваме. Можам да кажам дека во услови кога сите ние се соочуваме со страшна пандемија како што е ковид пандемијата, нашата цел беше да
допринесеме за информирањето на новите модуси за третман на ваквите тешки инфекции. Значи не само за ковид инфекцијата, вклучително и за сите бактериски и вирусни инфекции, особено за грам-негативната сепса. Оксирис филтрацијата и специјалниот AN69 филтер е високо селективен за ендотоксинот од грам-негативните бактерии, така да е одличен терапевски модалитет за сите пациенти кои што побаруваат највисоко ниво на третман на секоја модерна интензивна нега.